Денеска стартува асфалтирањето на првите 2,5 километри од целото видовиште до Теранци од предвидените 10 на регионалниот пат Зерновци-Аргулица, патен правец што е паралелен со магистралата Штип-Кочани, а на кој гравитираат околу 10 села во кои живеат над 2000 жители, а се во рамките на 3 општини. Сите села од овој регион ќе можат да комуницираат помеѓу себе, значи овој богат регион земјоделски ќе се намали фреквенцијата на главниот пат Штип-Кочани, за кој што исто моментално се изготвува проект за проширување за постигнување ниво на експресен пат. Првите луѓе на трите општини Зрновци, Карвинци и Чешиново Блешево не го криеја задоволството од реализацијата на проектот на владата на Република Македонија за обнова на регионалниот пат, за кого мештанието од овој подплачковички регион одамна го посакувале. Затоа во ова прилика сакам да истакнем на голема благодарност до владата на Република Македонија и јавното предпријатие за државни патишта. Нашиот источен пазар, кој е лидер во Источна Македонија, се надавам дека ќе има подобра комуникација. Населено место Аргулица, за да излезе на магистралниот пат, во моментов мора да поминат околу 15 на километри. А сега, ако се направи овој пат, ќе има само 4 километри. Во периодот од 2014 до 2017 година, според проектот на владата, планирано е изградба и асфалтирање на сегашниот земјен пат во должина од над 10 километри, за што владата и јавното предпријатие за државни патишта на Македонија одвоија 50 милиони денари. За првиот запад со асфалтирање на првите 2,5 километри, издвоени се 14,5 милиони денари.